Министерството за здравство одби да ги даде наувит на увид на јавноста вакцините за кои тврдат дека имаат погрешна декларација валиден рок на траење. И покребарањето на телевизија 24 со камера да сними барем една од спорните вакцини. Од министерството велат дека не можат да ги покажат додека трае инспекцискиот надзор на Малмет. Велат дека откако ќе заврши надзорот ќе ги покажат и вакцините за кои тврдат дека се со добар квалитет и од европски производител и со добар рок на траење. И по една недела се уште нема разрешница за скандалот со погрешните декларации на МРП вакцините, иако беше најавено дека резултатите од контролите ќе бидат готови уште во минатата недела, сега здравствените власти велат дека утре ќе детали од истрагата. Од Малмет велат дека се уште се во тек контролите на терен. Тврдат дека вакцини со поминат рок не се најдени туку само вакцини со погрешна декларација. За направениот пропуст на фирмата Увозник Македонија Лек и се заканува парична казна од 25.000 до 50.000 евра или пак одземање на лиценцата за работа. За скандалот со вакцините реагираја од опозицијската ВМРД од откаде побара одговорност од Министерот за Здравство Винко Филипче за овој скандал треба веднаш одговорност да поднесат сите надлежни. Прво, одговорност мора да поднесе Министерот за здравство Филипче. Како е можно личност која е на ваква функција да дозволи макар и да прострои ваква информација? Во прашање е нешто што може да го загрози животот на децата. Во меѓувреме расте бројот на заболени од морбили. На клиниката за инфективни болести денеска се хоспитализирани две деца и еден возрасен со симптоми на морбили. Во моментот 26 лица се лекуваат на инфективната клиника од Мали Сипаници. Најмладиот пациент е бебе од 8 месеци, а највозрасната пациентка има 43 години и е мајка на едно од заболените деца. Сите новопримени пациенти имаат клиничка слика на заболени од морбили, мали си паници. До сега во сите вакцинални пунктови во Скопје вакцинирани се вкупно 2008 лица, а само денеска до 13 часот МРП вакцината ја примиле 104 деца. Здравствените власти веќе апелираа родителите да ги вакцинираат своите деца пред да заврши распустот, а најавија и теренска вакцинација во училиштата кога ќе почне второто полугодие.